Ne laži, ne kradi, ne ubivaj. Osnovni Božji zapovedi, така? И основа на судството. Значи, ако ги почитуваме до крај, нема потреба од суди и од адвокати. Што значи, тие потајно си се молят да имат криминал. Господе, значи, молим те, олабај малце. Човече, предходниот квартал едвај го поминавме. Лани морав и кредит да земам за да ојме на одмор во Закинтос. Мислам, јас не барам да имат психопати, ама нешто политичко колку да капнит. А? По таја логика, веројатно и по појдени викет не суди за да име тие работа. Дечко, не си во право, овде народот одлучува. Не, народот не одлучува. Последниот пат кому дадоја на народот шанса да одлучит кој да бидит на крст, а кој на слобода, светов доби нова религија. Не лажи, куке речет. Како бе, кога меѓу клиент и адвокат стално имат дискреција? Без разлика тој колку и да знаат кој психо е типов, не смет да кажит. И судијава ќе си го пуштит на слобода. После 10 години, истиот адвокат и истиот судија, судијава на куќна слава, да речиме, се чаталит. Јас во животов немам осудено некој погрешно. Ќе му пукнит филмот на адвокатот, ќе му речи, молим те, не чатали се. Значи, пред 10 години те искинавме од лажење, брат. И го пушти тој психото на слобода. И не само него, колку имаш такви пуштено е, хе-хе, ден-денес мене страф ми е в парк да прошетам очо сум успешен. Тоа е то, ризик на бизнисот, така? Скапа е слободата. Колку е скапа слободата, зависи од тарифата на адвокатот и судијата се вкупно. И цел живот, од мали, сакаме да си играме адвокатчиња. Уште како деца мали, скршиле джам пред зграда. Излегви типкава. Мирослав, зошто го скрши джамот? Одма ќе се јави тоа што после 10 години ќе се запишит направен. Не го скрши, Мирослав. Тој само ја шутна високо топката и изош беше топкава лесна, дувна ветар и джамот сам се скрши. А вие зошто со таква топка играте? Дек на Мирослав пред месец дена му беа скршени двете нозе. И за да не се почувствуваат отврлен од обштеството, решивме малце футбол да поиграме. На крајот и типкава шо и го скршиле джамот, кривач испаднит. А вие можевте да запрете се? Како да запрам? Требеше да си ставите заштитна мрежа на прозорецот за младите генерации слободно да растат. Но што е, тука е. Stand up, Macedonia!